Изминатиот викенд на тениските терени Акватен во Кочани се одржа традиционалниот турнир во тенис Медикал Опен, кој оваа година се одржува по 27-ми пат. Турнирот се организира под покровителство на Лекарската комора на Македонија, а учесниците се натпреваруваа во повеќе категории. Турнирот се одржува под покровителство на Лекарска комора на Република Македонија, односно спортската комисија, чиј што сум јас претседател, доктор Љупчо Милановски, педијатар од Пробиштип. И ние организираме, мислам, турнири во повеќе спортови, со цел да докторите, освен што ќе се занимаваат со, нели, нивната напорна работа, со грижа за здравјето за пациентите, малку да бидат и да се рекреираат, да се дружат повеќе, за да можат таа напорна работа полесно да ја обавуваат. Организираме турнири за доктори во осум дисциплини. Тоа е тенисот, кој што е традиционално, нели, реков, Кочани. Потоа има турнир во пинг-понг, турнир во шах, турнир во стрелаштво, турнир во фудбал, во кошарка, имаме планинарење и од оваа година за прв пат и велосипедизам. Масовно има масовност на сите турнири. Ево, оваа година тука учествуваат, поделени сме во две категории, над 50 возрасна категорија и под 50 се одржува и оваа година имаме 14, значи 20 и неколку учесници во двете категории. Се игра и во двојки, како што гледате баш позади нас. Овие турнири во Кочани кои што ги одржуваме веќе по 18-ти пат, во почетокот се одржуваа со помош на, морам да го спомнам, починатиот колега Љупчо Стаменков, а овие последните години голема благодарност до колегата психијатар од Кочани Симеон Могилевски. Тој ни помага во да и одличен домаќин за да тука ги одржиме турнирите. Првото место во категоријата до 50 години го освои Благој Темелков, второ место Ѓорги Стојковски. Над 50 години, првото место го освои Антонио Дојчиновски, а второ место Гоце Бабовски. На натпреварите во двојки, прво место освоија Благој Темелков со Ѓорги Стојковски, а второто место Милош Милутиновиќ со Горјан Милановски. Во категоријата жени Јулија Крстевска го освои првото место.